На крајот од последната работна недела од месец јануари, вие ги следите вестите на телевизија Свет, што имаме подготвено за денес, погледнете по рекламите. По завршувањето на проектот за замена на прозорците и вратите во Обштинското основно училиште Даме Груев Ерджилија, деновиве активно се работи на реконструкција на кровот и нови подови во Обштинското основно училиште Даме Груев од село Ерджилија. Тоа е проектот на Министерството за образование и наука за реконструкција на 23 училишта, во кој проект спаѓа Обштинското основно училиште Даме Груев од село Ерджилија. Досега во училиштето е извршена промена на прозорците и вратите. Проект на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието со поддршка на Општина Свети Николе. Сите овие големи зафати за реконструкција на училиштето се прават после 50 години со цел да се подобрат условите за учениците во Општинското основно училиште Даме Груев и за вработените. Деновиве интензивно се работи, работат три екипи во училиштето, на кровната конструкција, местењето на олуците, од наредната недела ќе почне и местењето на лимот на кровната конструкција, а подовите, еве како што гледате, дел е веќе средено, треба нели временска рамка да се исуши подот, некаде 4 дена, па потоа ќе се полира со линолеум. Се подобруваат условите за сите дечења, за нас вработените, нешто што се проблеми кои што се провлекуваат со години, не е реконструирано, освен еве кој што имавме од проектот на УСАИД за меѓуетничката интеграција и покровителството на Обштината, промената на столаријата, односно на прозорците. И еве сега благодарение на Министерството за образование и наука, ќе се сменат нови подови во училиштето, нова конструкција на кровот. Немаме исто така громобран, во проектот е предвидено и громобранска лента, значи со сето тоа се зголемуваат условите за работа на нашите ученици, а и на нашите вработени. Вице-премиерот при владата на Република Македонија задолжен за економски прашања Владимир Пешевски, заедно со тим од министри и директори на институции од повеќе области ќе одржи трибина во Свети Николе. На отворената трибина која е насловена на Македонија и треба твојата идеја, присутните граѓани ќе имаат можност да слушнат за тековните и идните проекти, а исто така да предлагаат идеи кои доколку се издржани ќе влезат како проекти во наредната 4-годишна програма. Се очекува да се отворат прашања од областите на инфраструктурата, економијата, земјоделието, вработувањето, урбанизмот и за други прашања за кои граѓаните ќе пројават интерес. Трибината е најавена за утре, сабота, 30 јануари, со почеток во 20 часот и 30 минути во киносалата при Домот на културата во Свети Николе. Жртвите на родово базирано и семејно насилство ќе можат да побараат помош на бесплатната SOS линија, што овозможува помош во состојба кога насилството е акутно, поддршка за справување, надминување и излегување од состојбата на жртва, како и продржување и поврзување со институциите надлежни за решавање на проблемот со семејното насилство. Националниот совет за родова рамноправност информира дека за таа цел во функција 24 часа во 365 дена во година
годината е бесплатната национална SOS мобилна линија на броевите 070-141-700, 075-141-700 и 077-141-700. Во сообщението Националниот совет за родова рамноправност наведува дека организацијата повеќе од 20 години работи на проблемот со насилството врз жените и семејното насилство, дава помош и поддршка на жени кои се соочуваат со овој проблем. Организацијата располага со долгогодишно искуство во директна работа со жртвите, екипирани и искусни тимови на операторки, обезбедено бесплатно јавување на оние кои имаат потреба од помош, а се во интерес на жените жртви и надминување на проблемот со семејното насилство. Во трговијата на мало во декември 2015 година во однос со декември 2014 година прометот бележи пораст кај непрехранбените продукти, освен горивото за 13,1% номинално и 8,6% реално, објави Државниот завод за статистика. Зголемување е забележено и кај трговијата на мало, освен трговија со горива, номинално за 6,3%, а реално за 6,2%, додека намалување е забележено во трговија на мало со храна, пијалоци и тутун номинално за 1,2%, а реално за 0,4%. Бројот на работниците во декември 2015 година во однос на декември 2014 година изнесува 1,7%, додека растот на ниво на цела година е 1,8%, објави Државниот завод за статистика. Бројот на работниците во секторот рударство и вадење на камен во декември 2015 година во однос на декември 2014 година бележи опаѓање од 0,8%, во секторот преработувачка индустрија бележи пораст од 2%, а во секторот снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација е на исто ниво. Според главните индустријски групи, бројот на работниците во индустријата во декември 2015 година во однос на декември 2014 година бележи пораст кај интермедијарни производи, освен енергија за 4,5% и капитални производи за 16,3%, додека опаѓање бележи кај трајни производи за широка потрошувачка за 4,8%, нетрајни производи за широка потрошувачка за 1,7% и енергија за 0,5%. Денеска е Свети Апостол Петар, но овој ден се спомнува Апостол Петар заради оковитен, во кој беше ставен во времето на Ирод и од кој беше ослободен на чудесен начин. Христијаните ги чуваа овие окови заради чудата што се случуваа преку нив. Во петтиот век царицата Евдокија еден дел од оковите испрати во Цариград, во црквата на Светите Апостоли, а другиот дел го прати во Рим на Евдоксија, жената на западниот римски цар Валентинијан III. Евдоксија изгради црква и во неа ги положи оковите. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Неймар од летос со двојно поголема плата во Барса, а Реал му нуди уште поголема. Видик заврши со фудбалот, дојде време за пензија. Перо Антик го повреди коленото. Бразилскиот интернационалец Неймар од лето ќе заработува двојно поголема плата во редовите на Барселона, и тоа не е ревидирање на условите, туку клаузула во актуелниот договор што го има Неймар со каталонскиот гигант. Тој досега заработуваше 9,1 милиони евра годишно, а од сезоната 2016-2017 ќе има годишна плата од 17,6 милиони евра. Но и Реал Мадрид е подготвен на Неймар да му понуди неверојатна сума, годишна плата од 35 милиони евра, плюс дополнителни бонуси кои би можеле да се искачат и до нови 30 милиони евра. Фудбалот е бизнис, а Флорентино Перес досега успевал да донесе многу галактикоси во својот клуб.
Поранешниот српски репрезентативец Немања Видек и официјално објави дека става точка на својата фудбалска кариера. И покрај бројните шпекулации околу продолжувањето на кариерата, 34-годишниот дефанзивец денеска го објави своето пензионирање. Најславните своји денови ги мина во Манчестер Јунајтед, за да во јули 2014 година премине во Милански Интер. Видик по завршувањето со Интер се поврзуваше со трансфер во Милан, за да сега дефинитивно каже збогум на играчката кариера. Перо Антик одигра добар меч за Фенербахче против ЦД Вита, но за жал на истиот заработи една незгодна повреда, поради која известно време ќе мора да отсутствува од кошаркарските терени. Поранешниот македонски репрезентативец незгодно доскокна при едно положување, остана да лежи под кошот, пошто со помош на медицинските лица на Фенербахче го напушти теренот. Турскиот гигант стигна до нова победа во Евролигата, но во таборот на Фенербахче се свесни дека овој триумф е скапо платен, бидејќи покрај Антик повреда заработи и грчкиот плеймейкер Коскас Слукас. За крај погледнете какво време не очекува во текот на викендот и почетните денови од февруари. Во поголемиот дел од земјата, утро во времето е ведро и тивко, зголемена облачност има во југозападните делови. Во текот на денот ќе имаме сончево време со мала до умерена облачност, покотлините предпладне со појава на магла. Ке дува слаб повремено умерен северозападен ветар, максималната температура ќе се движи од 9 до 16 степени. Во наредните денови продолжува периодот на стабилно и релативно топло време, што ќе услови постепено топење на снежната покривка на планините. До утре дневната температура ќе биде во благо опаѓање, а потоа во почетокот на следната недела ќе биде во покачување. Условите за појава на магла по котлините ќе се намалат. Со информациите за времето го заокружуваме денешното издание на вестите со нови информации веќе од понеделник во истиот термин. Останете и понатаму со програмата на телевизија Свет. Имајте пријатен викенд.